Ултрамаратонката од Штип Радмила Јованова ја доби златната статуетка од Македонскиот олимписки комитет за спортски подвиг на годината. Вечерва ја доделувам награда за спортски подвиг на годината на ултрамаратонка, а подготовката за ултрамаратон подразбира детално планирање, подготовка и ментална, и физичка, и психичка, решителност и истрајност да се пребродат сите предизвици на патот за да се стигне до целта. Ја доделувам наградата на Радмила Јованова за ултрамаратон. За огромниот подвиг, Јованова изјави: Дозволете ми да го искажам моето огромно задоволство за наградава, за признаниево и навистина ми е чест и задоволство што сум вечерва тука со сите вас. Ова не е само мој личен успех, ова е успех на целото мое семејство, на сите мои блиски пријатели што ги чувствувам како втора фамилија. Ви благодарам што секогаш сте ми ветер во грб и што секојдневно ми покажувате дека со вистинските луѓе покрај нас сѐ е возможно да се направи. Радмила Јованова веќе неколку години учествува и постигнува големи резултати на ултрамаратонските трки во државата и странство. Ја красат скромност, неверојатна упорност и ретко забележан спортски дух.